Македонската фудбалска репрезентација го имаше своето најдалечно гостување во Астана, каде се соочивме со домаќинот Казахстан во квалификациите за Светското првенство 2026. Натпреварот го реши Александар Трајковски, кој погоди во првиот дел од мечот, а во вториот дел успеавме да го сочуваме минималното водство и во Скопје носиме три бодови. Стрелецот на победничкиот гол вели дека бил тежок натпревар, но како што додава, важна е победата. Па, битно е да победуваме, тоа е најбитно. Денеска знаеме дека биде тешка утакмица и најбитно е дека изигравме како прав тим, се бориме сите до крај и земаме тие три бода. Па, идеме step by step, нели, чекор по чекор и се надам дека до крај ќе растеме, нели, како екипа и дека ќе издржиме до крај да, нели, да успееме до тоа светско. Беше и доста играчи, нели, играа пред три дена и пати, нели, тешко е сепак, но битно е на крај, нели, кој да излезе на терен е битно, нели, да го даде својот максимум, има измени кои влегуваат, да освежат, така да најбитно е све да земаме само три бода, поради тоа што со вакви утакмици ние можеме само да успееме да дојдеме на тоа светско првенство. Македонија обезбеди три многу важни бодови, со тоа го продолжува патот кон пласман на Мундијалот. Па добро, среќа некогаш и треба да имаш, нели, во фудбалот некогаш е кога работиш добро, потоа ти се враќа све. Така да ни е битно да работиме како екипа, да квалитет имаме, ги искористуваме нашите шанси, тоа е најбитно и се надам дека до крај ќе биде така. Македонија во јунскиот циклус собра 4 од 6 бодови, откако дома одигравме 1-1 со Белгија, а во гости го добивме тимот на Казахстан со минимални 0-1. M-Net телевизија беше заедно со репрезентацијата на Македонија на далечното гостување во Астана, каде на Астана Арена, кој има капацитет од околу 30.000 гледачи, триумфиравме со минимални 0-1, а за Македонија ова беше најдалечното гостување во историјата на фудбалската репрезентација. Дизајнот на стадионот во Астана воведува иновативни решенија со високотехнолошки принципи за оперативно управување, интеракција со животната средина и посебно со тешките климатски услови. Астана е главен град на Казахстан, држава која е девета најголема во светот. Казахстан е трансконтинентална држава каде голем дел од источните и средишните делови се наоѓаат во Азија, а делови од западните предели се во Европа.